нашите води се крвоток на нашата држава и сите води се така, така наречени крвотоци на една територија. И водената средина е екстремно динамична средина и низ нејзе може да се протегнат многу од опасните загадувачките материи, материи кои се трајни, кои за жал во нашиот народ постои едно верување дека ако се испушти некаква материја во некако врече, некој систем, таја исчезнува, се одлива, ја снемува, но тоа не може да биде подалеку од вистината. Вистината е дека таа материја драстично влијае како на биодиверзитетот, така на животната средина. Да не ги спомнувам тешките метали, да не спомнувам најразлични органски и неоргански загадувачи со кои ние истражувачите на терен се судруваме секојдневно и со нивните катастрофални последици. Јас би сакал само да потенцирам дека загадувањето на водата како бумеранг се враќа врз здравјето на човекот. Тоа е еден факт кој ретко се поменува и ми се мислиме дека загадувањето на животната средина опфаќа некакви си далечни простори и не се враќа кај нас на маса, така речено. Но за жал вистината е далеко од тоа и дека нашите речни екосистеми во поголем дел од нивните текови се за жал регистрирани како мртви екосистеми, екосистеми без никаков живот, со драстично натрупување на бројни микробни елементи. Јас само ќе малце ви посечам дека и COVID-19, односно оваа пандемија со која денеска се соочуваме, односно коронавирусот, беше откриен во отпадните води во Шпанија. Таму беше утврден. Значи, отпадните води представуваат една драстична, многу опасна средина, каде што се случуваат најразлични биолошки и физичко-хемиски промени кои влијаат врз комплетниот екосистем, но и биосферата во целост.